Концептот на комора на иднината, меѓу другото, има зацртано да креира активности во насока на корекција на системските слабости, но и на извозната конкурентност на компаниите, бидејќи само преку зголемување на извозот може да се размислува за економски раст и развој на националната економија. И во овој случај, кризата не представува пречка за креирање на активности кои се во функција на поддршка на извозот и помош на извозните компании да излезат на пазарите во регионот, но и пошироко. Според анализите на комората, во земјата има помалку од 3000 постојни извозни компании, што представува некаде околу 4% од вкупниот број на деловни активни субјекти во земјата. Од аспект на бројот на производи, со вредност поголема од 500.000 евра, извезуваме помалку од 500 производи или приближно 10% од вкупно 5200 производи кои се предмет на надворешната трговија. Претежно, дел од овие производи се во главном базични метали, примарни земјоделски производи, текстил и облека, што упатува на констатацијата дека станува збор за производи со ниска додадена вредност, а од аспект на извозните пазари, кои што се пласираат македонските производи, извозот во Германија надминува 46% од вкупниот извоз на земјата, додека првите 5 извозни пазари имаат 64% учество во вкупниот извоз, при што нашата земја извезува во вредност поголема од 1 милион евра во околу 58 земји во светот. Практиката покажува дека постои значаен јас во системот, бидејќи дел од компаниите од преработувачката индустрија кои имаат извозен потенцијал, се уште не се подготвени за извоз. Интегрирањето на информации за промоција на извозот на предпријатијата, особено на малите и средни предпријатија, кои размислуваат за извоз или започнале процес на извоз, бараат добар извор на информации за пазарите во Европската Унија и Западен Балкан, а многу извозни информации не се достапни, тие често пати се фрагментирани и потребно е време и значителен ангажман за истите да се добијат. Целта на Стопанската комора на Македонија е долгорочно да се поддржи индустриализацијата и индустријскиот развој преку зголемување на конкурентноста, развој на нови производи, зајакнување на темелите на преработувачката индустрија и стимулирање на нејзиниот извоз. Тоа во главном се спроведува преку Советот за унапредување на индустријското производство и извоз, кој што како улога повеќе има советодавна отколку извршна функција и ќе се спроведуваат стратегиски правци и активности преку Клубот на извозници, Асоциацијата за напредно технолошко производство и Советот за странски инвеститори. Мерките и активностите на Советот и неговите тела во дел се насочуваат кон компаниите кои имаат почетни обиди за извоз, за да им се помогне да изградат капацитети за зајакнување на конкурентноста и дефинирање на нивната палета на производи за извоз, но и на компаниите кои што се веќе извозно ориентирани преку мерки за освојување на нови пазари, преку подобрување на квалитетот на постојните производи, но и развој на капацитетите за подобрување на квалитативната вредност на извозниот производ, нивна промоција и препознатливост. Со цел потикнување на индустриализацијата и стимулирање на растот и развојот на преработувачката индустрија, фокусот на комората преку Советот за унапредување на индустријското производство и извозот и во наредниот период ќе биде насочен во поддршка на компаниите во производство на производи со повисока додадена вредност
и преку автоматизација и дигитализација на производството и на бизнис процесите. Исто така, акцент ќе има и на зголемување на деловната и технолошката софистицираност на локалните добавувачи, нивно помагање во воспоставување на подобри деловни контакти со постојните странски инвеститори во земјата. Комората на иднината континуирано, следејќи ги потребите на фирмите и ставајќи се во нивна функција, ќе креира и други услуги доколку пазарот тоа го бара. Се што е во функција на подигнување на конкурентноста на бизнисот е приоритет за комората како поле на дејствување.